проведување и продолжување на реформите, за да се врати довербата во судството, но и старт на идејата за ветинг на судиите. Тоа било разговарано на средбата меѓу министерката Рената Десковска и еврокомесарката за правда Вера Јурова, во очи на Министерскиот форум за правда и внатрешни работи Европска унија Западен Балкан, кој денеска започна во Скопје. За ветингот нема да има одлука на овој форум, вели министерката, но идејата е квалитетот на судството да се подобри со тоа што ќе се испита минатото на оние што ја делат правдата. Тоа значи дека испитување не само на имотната состојба на судиите, туку испитување на влијанието од разни, дали се лоби групи, дали се бизнис групи, дали се адвокатски групи или било кој во носењето на нивните одлуки, во неносење на одредени одлуки, во одложување на одредени судски процеси, така што тоа се процеси кои што објективно може да се оцени работата на судиите. И од тој аспект, примерите кои што постојат во одредени земји се добредојдени, кои што покажуваат дека ако почне сериозен процес на ветинг, често пати и самите судии не се подложуваат, оние кои што имаат дамки во собственото професионално портфолио, туку се повлекуваат уште пред да го поменат процесот на ветингот. Десковска, како и останатиот дел од владата, смета дека за недонесената одлука за отворање преговори за членство во Унијата, причината не е поради судските реформи, туку поради внатрешните прашања на Унијата, и тоа ќе им го каже на министрите присутни на форумот во Скопје. Новиот закон за јавно обвинителство е во застој затоа што сегашните преговори на партиите покажале дека нема да донесе нов квалитет, тврди таа. Со реформи ќе се продолжи, но смета дека и судиите треба да придонесат за подобро судство. Никој во нашата држава нема дилема дека кога се прават анкети дека довербата на судството е на најниско ниво, но задача на самите судии и на судскиот систем е да се ја врати таа доверба. Ниту им ја зема извршната власт, ниту може да им ја врати довербата. Нивна задача е со собственото работење да го вратат собствениот кредибилитет и довербата. Веднаш по европското закочување на пристапот за преговори, во Скопје се одржува годишниот форум под покровителство на финското председателство на Унијата. Присутни се еврокомесарите за правда и за внатрешни работи миграци, како и министрите за правда и за внатрешни на земјите од Балканот. Два дена ќе расправаат за реформи во клучните области, кои и по досегашниот начин на преговори, но и со нон-пејперот на Франција остануваат области на кои европјаните најмногу внимаваат. Тоа се слободите и правата, како и функционална правна држава, кои се оценуваат во целиот тек на преговори за членство во Европската унија.